Следниве два месеци интензивно имавме дружба со Горијан. Да го пуштиме таблетот? Да. Да, и навистина забележав дека е дете кое што сака индивидуална поддршка, љубов, големо внимание, да има поддршка од возрасен и да му се помогне во контактот со другите дечиња. Јас кога првпат се запознав со него, забележав дека тој зборува на некој негов измислен јазик, со обиди да каже зборови и на мајчиниот македонски јазик. На рацете во зима носиш? Ракавици. Раки. Ракавици. Поттикнува комуникација за рака, значи земање и тоа што сака да го добие, или пак така мали промени на гримаси како тажен, обиди да плаче за да постигне да го добие тоа што го сака. Кажи ми, што сакаш? Стисни. Со Горијан работиме интензивно последните две недели со Сиборд таблата во делот на поимот јас, во делот на емоции, изразување на емоциите и следење на емоциите и на другите дечиња, возрасни, делот на животни, работиме и дел на броеви, броење до пет. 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 Исто така, Горијан има голем интерес да истражува бои. Каква боја ќе донесеш? Црвена. Црвена. Оди донеси црвена. И забележав кај него дека има подобрување во делот на говор, неколку нови зборови, обиди за формирање на кратка реченица со која што ќе си ги изрази своите чувства, емоции и потреби во групата, со дечињата, така и со возрасните. И најголем успех е делот каде што го стимулираме да го добие поимот јас и да ги изрази своите емоции и своите потреби. Дали си ти среќна? Среќна. Многу сум среќна. Емотивниот развој е многу важен. Важен е за неговиот развој, важен е за комуникацијата со околината, важен е за искажувањето на своите потреби, важен е за неговата функционалност како единка. Важен е за подготовка за во училиште. Социоемоционалниот развој е поткрепа на когнитивниот, сѐ она што се учи, одат паралелно на оваа рана возраст. Слушни. Јас сум среќен. Јас сум среќен.